Сакам да ја искористам приликата и во името на СДСМ да им се заблагодарам на жителите на Карпош. И покрај безидејноста, притисоците, фалсификат иницијативите, триковите на ВМРО-ДПМНЕ, како и секогаш тие покажа висока демократска свест. Во знак на револт од крајно потценувачкиот пристап на ВМРО-ДПМНЕ кон нив, жителите на Карпош, како граѓанска иницијатива, за само една недела собраа над 23.000 потписи за поддршка на градоначалникот Јакимовски и општинското раководство. Ова е огромна одговорност за сите нас. Бројот на потписи, пресликан во број на гласови, претставува победа уште во првиот круг на следните локални избори во Карпош. Граѓаните ја препознаваат посветеноста и одличните резултати на градоначалникот, советничкото мнозинство и општинската администрација во Карпош. Затоа ќе продолжиме и понатаму заедно да го градиме Карпош како најмодерна општина во Скопје. Ние остануваме доследни на нашите принципи. За разлика од ВМРО-ДПМНЕ, не се занимаваме со оцрнување на луѓето и водење на приземни кампањи. За нас на прво место се граѓаните и нивната доверба во проектите кои ги спроведуваме. Огромниот број собрани потписи се најдобар показател за поддршката на граѓаните на проектите кои се спроведуваат во Карпош. Проектите за реновирање на училиштата, изградба на инфраструктурни објекти, улици, тротоари, паркинзи и пешачки патеки, проектите на обновување на уличното осветлување, зелените површини, фасадите, водоводната мрежа. Со еден збор, граѓаните го препознаваат континуираниот развој на Карпош. Затоа и во иднина ќе продолжиме да работиме напорно и посветено за да го подобриме нивниот живот. Благодарам.